Маскирање, простување, амкање јајце се дел од карневалските свечености, но и од обичаите и традициите за Велики Поклад и Прочка. Прилепските мечкари со зурли и тапани ги канеа касапите во Старата чаршија за посен ручек на Чисти понеделник, а Прилепчанки ги демонстрираа обичаите. Суштината на амкањето на јајце е многу подруга. Значи, во последното јадење, во последната вечера за Прочка, всушност покладуваме со јајце и со сирење. И по седум недели се омрсуваме пак со јајце, меѓутоа црвено велигденско. Граѓаните сакаат да се зачуваат традициите, иако некои се модернизираат. Постарите се трудиме сепак нешто, ако не, онака да му кажеме и да му наметнеме со добрина. Убав адет и не треба да се застани. Треба да продолжи. Обичаите се жилави, за Прочка ги има многу. Прочистувањето на телото со постите и на душата со простувањето се меѓу основните. Народот знае дека е грешен и заради тоа просто сака да се исчисти пред големите настани. Во недела дивеат касапите, дивеат тие маскирани поворки. Предците се тука заедно со нас, а одма после тоа, на Чисти понеделник, сѐ се сведува на мир, на тишина.